Младите социјалдемократи од Берово, во соработка со туристичкиот комплекс Аурора, извршија еколошка акција за чистење на Беровско езеро. Во акцијата им се придружија кандидатот за градоначалник од СДСМ Звонко Пекевски и кандидатите за членови на Општинскиот совет. Исчистивме патеката по која што се движат туристите, која беше итекако полна со отпад и депонија. Целата наликуваше на една голема депонија. Во голема помош ни најде туристичкиот комплекс Аурора. Исто така поддршка најдовме на кандидатот за градоначалник Звонко Пекевски и на сите млади советници. Сметаме дека во натамошниот период ќе се бориме за една зелена Малешевија, за една зелена Македонија и да покушаме да привлечеме што е можно поголем број на туристи од светот, па и од Македонија. Социјалдемократите најавија обновување на запустениот комплекс на детското одморалиште со бунгаловите и ресторанот, кои некогаш беа гордост на Берово.